Рече дека денес ќе ги предизвикаме гледачите и самата ти ќе се предизвикаш балет и фитнес вежби. Чинам дека овој понеделник не се на програма со тебе. Па не сум била докрај во право заради тоа што балет е точната провокација, но заедно со пилатес, вежби од пилатес и вежби од йога. Значи тоа е така, тоа трио друга што прави оваа баре техника. Да. Да. Тоа веќе повеќе одговара, ката? Добро, значи... Ете така, добро, добро, ја дека бара фитнеса, вика и измислав дека фитнес и нели, и балета. Но како и да е, овде имаме нешто што се вика бара, така, нели? Елизабета Апостоловска е заедно со нас, или Бети Бара, како ја викаат. Таа единствената овде кај нас, која што може да ви ја покаже оваа техника. Ке ни каже Бети каде тоа учала и зашто се е добра оваа техника всушност. Така, прв пат кога се отвори Палестра, решивме да направиме нешто ново, по која ќе биде препознатлива, да не биде досадно, нели? Се одлучивме за барет техника, каде што курсот го земав јас онлайн, од Америка, признаен е на интернационално ниво, и сум прва сертифицирана баре инструктор на Балканот, така што повеќето од вежбите се изведуваат, како што спомнавме, нели, дека е комбинација од балет, пилатес и йога. Примарно, значи, е за зацрствување на јадрото. Значи, било да, дали да се работи за вежбите за горен дел, за долен дел или за самото јадро, тоа е основата на целата баре техника. Затоа што повеќето од вежбите се изведуваат на прсти, како балерините. Значи, не бара да си балерина, да се разбераме, да не ги демотивираме да сите. Да не ги демотивираме, да не дојдат никогаш овде да пробаат нешто. Меѓутоа, повеќето од вежбите, значи, се изведуваат на прсти, каде што има повеќе позиции од балет, каде што спомнавме, нели, плие, познатата арабеска линија и ендо. Да. И бити, има ли заинтересирани, има ли луѓе, да, само жени вежбаат или има и мажи кои што сакаат оваа техника да пробаат? Повеќе се жени моментално, мажите се повеќе скептици, меѓутоа се надевам дека во иднина и ќе има повеќе заинтересираност од страна на мажите. Да. Пред да почнеме со некои од вежбите, нели, кои што ќе ги покажаме на нашите гледачи, само да ги предизвикаме, нели, како мене, еве да дојдат и да видат што значи оваа техника, да ни кажеш колку време се учи всушност ова и што се треба да научиш пред да станеш инструктор. Курсот го учав јас 6 месеци онлайн, со тоа што прво моравме анатомија да учиме. Каде што комплетно цело тело. Да. Така. Значи познавање на мускулите, на коските, која функција има одреден мускул и пред се како да се коригира студентот додека ги прави вежбите со цел да се избегне нели несакана повреда и да е коригирање на постурата на телото да се нормализира. Така. И ребетот нели да се исправи посебно. И на крај има никакво, како се вика тоа, оценување, ти некако на онлайн вежбаш заедно со комисија, како да работиш? Да, заедно со мастер инструктор, прво полагавме писмено, каде што јас одговарам на прашања, колку ги познавам, нели, работите околу анатомијата. И подоцна, кога веќе си ги поминал сите поглавја, имаш онлайн мастер инструктори, тројца, каде што тоа оценуваат и тако реагираат, например, нели, доколку нешто не правиш како што треба. Меѓутоа се беше ок, така да. Да. И уште нешто пред да почнеме да ги правиме вежбите, колку време треба да доаѓа некој за да има мирича дека ако имаат особено луѓето никакви проблеми со грбот, може да помогне оваа техника. Да, обично луѓето посебно е безбедна за луѓе што имаат одредени искривувања како спондилоза, лордоза, кифоза, тие се нели најпознати искривувања на ребетот. Да речеме 2 месеци барем. 2 месеци и почнуваат резултатите, оние кои што се сакани. Може да почнат и порано? Порано, зависи нели колку е скривувањето. Меѓутоа 2 месеци за да се види видно и да се осети разликата, подобрувањето. Да. И сега нека не им значи ова на сите тие што имаат проблеми со грба дека не можат да направат се ова, така? Полека полека се оди чекор по чекор. Не, апсолутно, значи ние нудиме модификации за луѓето што им имаат ограничени движења и исто така за оние понапредни вежбачи, даваме нели предизвици за да не им биде сепак досадно, така да има еден ваков предизвик, пробаме нешто. Да, оставам микрофон, па оставам и ова. Јас мислам дека нема да ми треба. Ајде одиме со вежбање. Пробуваме прво со плие. Одиме во втора позиција. Крени си се на прсти. Карлица напред. Пробај си го балансот. Тоа е тоа. Супер! И сега одиме надолу. Значи, како
слушање, само не ги праќаме куковите позади, туку одиме само надолу со стегнати стомачни и карлица надолу. Одиме. Еден. Два. Побавна, да. Осум. Осум. Веќе можеш да осетиш дека нозете. Уште две. И осум. Осум. Да. Да. Ја правиме арабеска познатата. Ајде. Одиме. Ајде, наведни си се. Стигни стомачни. Нози една до друга. Да, со ногата со која ќе работиме, во тендо позиција. И одиме во познатата арабеска. Креваме. Спушти долу. Два. И три. Да. За да ги осетиш мускулите. Четири. Мислам дека веќе осекаш. Пет. Седом. И уште едно. Осум. Ги спојуваме, повторуваме на другата нога, истото. Тендо. Одиме. Еден. Два. Три. Четири. Како е, Ката, боли? Треба да боли. Треба да боли. И уште едно. Добро. Ајде, истегни. Една нога преку друга. И... О, сега. Ајде со другата. Доста. Толку? Толку? Не, ајде што нешто. Ајде што нешто покуси. Ајде. Ке ги земаме топките. Со помош на топките. Не се закира, ова е полесно. Да. Ке се свртиме наваму. Ставија помеѓу колената. Си са, овде. Ајде, стегне стомаче, не мораш толку ниско. Да, на прсти и притискаме топката намнатре. Да. Четири, пет, шест, седем, осум, осум, седем, шест, пет, четири. Ајде, ајде, ајде. Ајде, побрзо. Задржи во оваа позиција. Ке си ја засакаш болката, ќе бидеш најредовна, ти ветувам. Може? Добра си? Дички супер, а дојдат.